Vam dobre dojde v novogodišnjato izdanje na nešto konkretno. Da izgleda me vako ubavo praznično, zadolžen je ambijentot na hotel Limak, ukrasite na Merkur in sekako tukaj nije cvetjarnica Lala za ovje prekrasne dekoraciji. A denešnjata tema je kafana. Zbor, od koji naženite im se kreva kosata na glavata, a namažite im se krevat. Ведите. Мажите кафаната ќе ја дефинираат како институција, додека пак жените тоа го дефинираат со збор кој што се римува со институција. Давањето бакшиш на музика, мажите го сметаат за чин на достоинство, машкост, лек за душата, а жените го сметаат за джабе фрлени пари. Жена во кафана е раскутница, маш во кафана е боемчина. Пијана жена во кафана е брука и срамота, а пијан маш во кафана е нормална обштествена појава. За феноменот наречен кафана разговарам и за овие дилеми. Дали со исти очи се гледаат мажите и жените пеачи во кафана? И има ли вистина дека? На пеачките звезди им останува популярноста, а на клубските и на кафанските пеачи им остануваат парите. По некои статистики, најмногу бакшиш даваат спортистите и бизнисмените, а најмалку политичарите. Но има една статистика која што вели дека, доколку мажот дојде во кафеана со партнерката, тогаш дава за 50% помалку бакшиш на музиката. За сите овие прашања и на сите овие теми разговарам на трезно со овие мои гости. Тој бил причината за многу пива и спиени, раки и дрмнати на екс, што од радост, што од стрес. Излези Наумче право на тераса. Наумче Мојсовски! Па добре ми дојде. Добре, најдобро. Како си? Одлично, како сте ви? Одлично. На почеток можам да замолам за едно извини кон мене и кон целата македонска јавност за толку стресови претрпени и толку за малку срцеви удари додека играше на теренот. Да, дефинитивно заслужуваат извини. Нашите надпревари беа толку стресни што многу такви прашања се поставува и нели пораки стигнува, така да едно големо извини од цела сега македонска јавност. Сега ми е полесно, повели се. Благодарам ти. Одиме понатаму. За кај него да стигнеш на свирка, мора да фатиш врски. Како Божен фаќаш врски за да одиш на доктор. Тоа е доктор за живите свирки, Боби Павловски. Докторе, добре дојде. Добро ве најдов. Како си? Хвала за најавата. Добро. Има слободен термин преко врски да си закажам? Нема, све е пополнето, само со приоритетен упат. Ептен, ако е ургентно, ќе ти најдам. Ептен, ургентен, имам случај, значи поранешна љубов, како да излечиме на другарката. Препише рецепт, молим те. Сега одма. Кажувај, да, рецепта. Некој дојде со некоја песна, ќе го следам. А со која пијачка? Ракија. Ракија? Да. За лечење на? Ракија. За која песна? За која песна? Е, сега имам многу, се откаја... Дај да почнеме со една. Поранешна љубов? Поранешна љубов. Ама не е македонска. Не е македонска. Таа е, секогаш пали така како е у почеток, кога се на ракија, што е тренца поночи е, остало сам. Ете, ете моја. Не ракија, он ќе се оди са ина. Добро. Ние не сме сами вечерва, повели, придружиме се на Наумче. Одиме понатаму. Денешниве домаќинки таа ги опиша во една незина песна. Диплиме алишта само пред празници. Сладко не вариме, ајвар купуваме. Дома не прибрани, ноќ и ден. Значи ли тоа дека домаќинките денес се редовни посетители на кафаните? Ке ја прашаме Мијата. Добре дојде. Добре. Домаќинка си? Или не си домаќинка? Секогаш. Секогаш. А кафанџика си? Понекогаш. Добро. Значи ли тоа дека домаќинките одат и по кафани, пошто не се прибрани ден и ноќ? Дефиниција на вистинска жена, домаќинка, мајка, купва и така натака. Добро. Значи мора и кафанџика, така? За да биде комплетна личност. Одлично, имаме едно пип, повели седни. Благодарам. Сега продолжуваме муаветот. Одиме понатаму. Неа нарекуваат кралица на бакшиџот. Кои квалификации и умешности ги поседува за да биде тоа? И дали понекогаш и смета оваа титула? Таа е битолчанка и е на привремена работа во Скопје. Марија Луиса.
Повели Марија, добре дојде. Добро те најдов. Добра си? Супер. Слушам дека си им го земала бакшижот на скопските пејачи и пејачки. И јас така слушам. И, вистина ли е? Не знам. Треба се увериме. Треба да дојдеш најдовеш. Да дојдам? Добро, значи кај тебе имам термин кога сакам. Па не баш кога сакаш, али ќе се договориме. Не можам привилегија? Ке најдам место. И ти и Боби исти сте, а? Па. Значи, па и ти си докторка, он доктор, ти, дама не работите во иста смена, нели? Не, не сме во иста смена. Добро, во ред, повели. Гостите се сместија, време е да почнеме. Само нека проучи нешто конкретно. Е, па, драги гости, обично кога се оди во кафана, викаат се собравме за да се одземеме. Ја мислам дека ние не би требало да се одземеме до крај, може? Гарантирате? Да се собереме. Да се собереме и на трезно да издискутираме се што треба. Ама немаше потреба да на трезно. Нема. Можевме поубав е муабетот на пијата. Ќе се разбереме. Една ракија барем. Нема проблем. Ракија една, ти? Може секако. Може, добро. Наум. После работа. После работа или после тренинг? После тренинг. Добро, ти? И ова е тренинг. На настап па може. Може? Да, да. А, добро е. Ми се допаѓа иницијативата од таму тргна одлично е. Е види се, ја на почеток го замолив Наумче да ми се извини, меѓутоа обично извинувањето после која чашка доаѓа по ваше искуство? Доктори. Доктори, ајде. Кажи. Извинување од гостите? Па извинување. Извинување од мене. Од гостите. Оф, многу. Ја мислам дека после многу чашки. Дојде да извинување, извини што вака пак. Дојди вамо да ти кажам нешто у првата чашка, више у шестата чашка, извини, стварно не беше. Не беше на. Така ја мислам, па се не можам. Добро, кај тебе кој ти се извинува? На фајер. Извини за се вечер. Ти викаат извини, ама врати ми го бакшишот? Не. Не, а? И не враќаш бакшиш? Никако. Добро. А како стана кралица на бакшишот? Епа, валјда поради добрите журки, премногу настапи, тоа што сум секси. А, добро. То, значи тука... И нормално портали, пишење ово. И вие малце ме испромовиравте. Така. Епа, ке ни даеш бакшиш на крај? Може. Може? Давам, давам. Знам да дам да и јас добар бакшиш. Добро, ќе чекам на крај. Добро. Вие, дечки, бакшиш носите? Ја не. Не? Не. Он е навикнат него да го реда. Душа, мила. Он не на сите. Ја не носам пари у мене. Не, добро, ја ќе ви дадам на сите бакшиш. Така, од дома искато се без пари, а се враќаш пол. Е, па сега не знам. Е, никош не сакам да зборам за тоа. Добре, не збори, толку прекинуваме. Еве сега со Наумче ќе си правам муабет. Наумче, кога е полошо пијанството? После пораз или после победа? Уф. Си имат свој тежини дефинитивно, ама колку тежат? Мислам дека после победа, пошто нема ручна не се дига. Аха, добро. После победа, нели, еуфоријата носи ова, тажно може и со на почеток веќе да си долу. Да се утепа. Да. Добро, да знаеме. Да те присеч. Тебе да те прашам мијата, пошто си контролор, нели, на летови, дали и по дома си ти таа која што го контролира пијанството на сопругот? Јас да ти кажам, што сум не, доста тежок човек за соживот, треба му платам да пие за да ме издржи, така да уопште не го контролирам. И искрено да ви кажам, дури мислам дека луѓето треба си или припити или на диазепами за да може да врви вживеачката кај нас тука. Така да... Добро е, добро е, нека има нешто кај што ќе се опуштат. Јас затоа ја подржав темава и гостувањето на денешнава тема. Добро, ама... Сум прокафана тип. Про кафана. Па да, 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 сите сме за кафана, затоа и што сме тука, мислам, така, иако да. Ја не пија. Добро. Не го контролирам, искрена бидам, знаеш зошто? Затоа што верувам дека нема лошо пијанство, има само лоши луѓе што се прикриваат на трезно. И затоа е многу битно човека да го запознаеш на пијано, да го бендисаш од таа агрегатна состојба и да го земеш за маш. Така ли го зема? Па нормално. Сакам све трезно шам. Добро. Епа, ајде да видам тогаш што е срамота повеќе да се прави во кафана или што помалку е срамота. Ви давам некакви опции, а вие треба да ми кажете. Затоа што сте виделе многу пијани луѓе, што од искуство, што од одење по кафани, што од славење по кафани. Добро. Дали е поголема срамота? Жената да оди по мажот во кафана
или пак мажот да оди по жената во кафана. Мијата, што е поголема срамота? Ништо нема срамота ни во едното ни во другото. Јас мислам, да, затоа што и жената има право да се откачи и да се опие. Не, не, да оди по мажот во кафана, да оди да го собере од кафана. За тоа јас сега да прашам, дали да го значи, не, не, исто кажувам. Нема ништо срамно жената да откачи и да дојде мажот да си ја прибере, тоа тренирам да ви кажам, и нема ништо срамно да ти сева да кажа, слушај, маж ти не е за возење, дојди прибери го. Исто е тоа. Не, значи тоа е партнерски однос, што има врска машко-женско. Ама да не ти се јавува мажот и ти сама да тргнеш без најава, да одиш да го прибираш. Боже, сачувај. Без најава. Тој без најава да ти дојде да те прибере или ти без најава да дојдеш да го прибереш? Што е по-срамота? Па двете е срамно. Двете. Значи нема доверба во партнерскиот однос, па доаѓа да те проверува и едното и другото. Подеднакво е срамно. Добро. Ако си излезе на night out, нели? Нема што да те ухуди, да те сток, да те уходи по тебе, да те прати. Си го пушташ. Си го пушташ? Па си го пушташ нормално да се излечи од животот и да ти дојде утре дента. Во нормално. Да, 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 продуховен. Го праќаш кај доктор Боби, препишува рецептите, се враќа. Се враќа. Нов човек. Ама многу скупи му се лековите на Боби. Ја? Кај се ово, бе? Така имам чуено. Така имам чуено. На мој термин те имам. Спекулации тоа измислуваат. И на мој термин. Те имам, добро. Со розева рецепта е се. Кажи ми, Марија, си имала таков случај кога, например, доаѓаш жената да го прибере мажот или обратно? Да, јас сум гледала. Кажувај. Од прва рака. Така, така. Ти мене ме прашуваш, ја не знам што кажу. Слушаме? Па ништо да лага жената, а во моментот јас се годам на масата и пеам. Кај него баш? Да, сум на таа маса. И само, помести се, си го взима мажот. Искача на двор, толкова. Толкова? Да, ништо. Не има го провери новчаникот да види? Тоа не знам. Тоа не знаш. На двор не знам што се дешаваше. Добро. А која песна ти му ја пееше за излегување? Иди, иди навраќај се. Има некоја таква иди? Иди навраќај се више. Добро. Не знам што сум пела. Да, умче, за тебе прашањето е малку модифицирано. Што е полошо, да дојде жена ти во кафано да те прибира или селекторот да доаѓа да те прибира? И едното и другото, ама. Ти се случила? Селектор не. Или тренер. Не, не ми се случило. А жена си? Доброто на тимот или се останато, кога некој ми се случувало да знае тренерот или селекторот, да е дека некој дечки се искочени ова, она, ама мислам дека ради мир во куќа или не нарушување на атмосфера, не би дошол таму. Него другиот ден би го прозвал или... Ага, тоа, пред сите. Па, така. Добро, а жената не дошла да те. Не, уште не. Не. Добро, и ти не си, уште не. До крајов имам уште време. Да видиме дали ќе дојде да те прибере. Па тоа е страшно, не, са, не е за срамното за чинот, него е за сеирот што ќе ти го фатат другарите, уствари тоа е. Значи женските другари нема да ти фатат сеир, ама мажите. Не бе, не е убаво, не за да кажа. Да жената да дека у Марија што објаснува. Так, так, дојди, значи после тој нема може да искочи, ја мислам. Чека Марија дојде после на забава кај тебе? Не знам. Уште не дојде. Не знам, не, не му ја запамтив фаца. Не припојам, не припојам ликове. Добро, не си да, сеќавам. Не смеш да одговориш. Значи не е може да прашање тоа срамота да не го сеирот, што е сеирот да, поголем. За после. За после. Добро. Океј, одиме понатаму, што е по срамота во кафана, откако веќе нели ќе те потфати, да, да соблечеш кошула или да завиваш на микрофон како гости, нели да дојде да ти го земе микрофонот, што е по срамота? И двете. И двете, а? И двете се. Да, тоа, да, микро... тоа со микрофонот и ја ќе опрашам. Знаеш да пееш, нели? Нека не ми се лјутат. И одма ќе му го земам микрофонот. Само што ќе почне стихо ќе го земам. Остај јас ќе ја пеам се, седни таму, уживај се другарите. Ама ја да им... Абе, седи, бе, мајсторе, седи, пи кафана, јади кисел купус, уживај, ја ќе ти средам све, ја ќе ти отпеам. Значи, замисли го гол до појас и со микрофонот. Тоа е, а? Не сум имал тоа. Гол до појас лично, јас тоа, обично, знаеш, како се правили оние приватни веселби кога кинат мајци, кошули. Да, тоа, окей, приватно затворено. Прслуци дали фрлат? Иначе, не сум имал такво некој... А, прслуци, кажи. Како? Дали фрлат прслуци? Кажа, не се кошули, ура. Прслуци кој ќе фрлат, тогаш кажете. Не, не ми се има десено такво нешто да. Ќе би. Затоа, значи сите кои што сакаат да се оправдаат, нешто провокажуваат. Јас сум женет и ондак не смее да одговарам на одредени прашања. Добро. Голи до појас се соблекуваат секогаш репрезентативците и пеет. Нели? Знам, ви имам видено на неколку сториња. Па добро, има спортистите што да покажат да само како да речам, имаш да ти комплексираат онака до максимум. Значи тоа не е срамота во кафана да го правите? Па не е срамота, ама претежно на
големи на такви прослави сме ко под затворена прославата или веселбата и може би однадвор нешто ако има случајно. А види, не може да е затворена. А со микрофонот јас сум против дефинитивно, пошто ако сакаш ти имаш желба, а нас не малтретираш 20-50 души, нема потреба. Ако се слекува, слекува и се за себе, ама со микрофонот, че имаме да те слушам уште 2 сати, ќе ми завива. А има човек тука за тоа. Зашто? Така е. Значи ти, кај тебе што мислиш дека? По принцип не давам микрофон. Не давам. Јас сум платена за тоа, ќе ти спеам, микрофон не давам. Соблакај се, кај сакаш, само немој пред мене тука пред бина. Добро. Не знам што ќе ми извадиш. Добро. Океј. До појас, Марија, до појас. Не знам од кај да знам што ќе извади. И па ма до појас не вади. Кај да знам. Добро. Мијата ти. Што рече? Што е поголема срамота? Или двете се срамота? Па кај мене на концерти не се соблакаат, Боже сачува. Јас на трезно пеам. Немам вакви состојби. Не може и... да... Не. Не ти зимаат микрофон. Ама сум взимала кај Буби микрофон. Ама Буби знае дека знае. Ама да, да, со удобно. Да, добро, друго е колега. Со колега, да. Да, да. Добро, продолжувам понатаму. Што е по срамота во кафана? Да седиш како труп или да се направиш труп? Да седиш како труп. Така? Да. Добро. Исто мислам да. Исто, а? Да так... седиш и, пример, мене кога ќе гледам некој дека седи како труп, не ми поминува вечерта никако. Да. Не знам што да запеам веќе, не знам што да направам во момент. Боже. Много е... Не ми свија тоа. Без фидбек, се ер фаќа, не се опијанува, седи како труп. А сите, знаеш како, дојде ни да се опуштат, нели, на терапија. Так. И сеа... Нема полошото. Просто си викаш, аха, овој не ќе да се разоружа, затоа што тоа што ќе излезе на површина не е добро. И одма знаеш, множиш со нула тоа. Многу зборува тоа за човек. Така. Затоа што нели вика, нели не се пие со секого, не се прави музика со секого и така натака, меѓутоа ти чим имаш задршка да се разоружаш, значи дека не си комотен, што мајка бараш уште тоа. Така. А убаво си прават наумче што си се соблекуваат, не седат ко трупови. Така ли? Па се. Па се така. Е. Избран, да. Зависи се од друштво како што кажа, ама дефинитивно тоа е, зашто па нели мене ми се случувало некогаш да сеам некако труп него, не ти е денот или можеби главоболка си се нашол веќе тука, не ти стои, па мислам дека многу ми е мене потешко со 20 расположени луѓе. Ти да сиш како труп, него и ти да си весел. Така да не припаѓаш во моментот тука, сепак кога си одиш. Зошто разбиш и атмосфера и све. И плюс ти е тешко ти се со понапиени луѓе да седиш, а ти да немаш ништо во тебе, е проблем, не можеш да се разбериш. Тоа ти се случило. Не си на иста фреквенција, така е. Така ти се случило кога си во подготовка или така, нешто сигурно, да. Тогаш значи не сте за во. Не, точно. Убаво ви прават, нели? Тренерите ви викаат карантин за да не се мачите по кафаните. Да, да седите. Оние да последните карантини кои се пред големи надпреварувања светски европски, тогаш е строго и тогаш нема. Ни на телевизија не смеете кафана да видите. Не. Со еднок. Добро, Боби. Многу пати, се случува, па лошо е кога седат да се собрани. Да пееш пред трупови или да пееш док ептен трупосани луѓе? Не. За тоа што е напиен, не е срамота се такво мој пијанството. Mm-hmm. Иначе се седнали 10 луѓе, 10 девојки или било, ја на микрофон им кажувам. Ајде, Инстаграм, ајде, Фейсбук, остате да ви се потрошат батериите, мрежа да ви снема и они ќе видат више. Знаеш, секундарно. Оттрга телефонот, или ќе дојам до нив за рака. Ајде, стани се, гледаш 6 девојки твои другарки играат, или другари, стани ти, за да нешто се случува. Дојдени сме овдека 2.5 сати, дај да се поминеме сите убаво. Чакай, се ќе седим овдека, ќе ме гледам. Се дера, вика, шо се дера оно намо 2.5 сати? Стани, ајде, ќе правиме нешто, ќе се движиме, за да се поминеме убаво. Доктори за психа и за душа. Апсолутно, дони, ја мислам и психотерапевска лиценца треба да им дадат. Да, јас побарав термин, ми рече не можело. Чекај да прашам Марија. За ова за ова денос ќе се најде нешто. За психотерапија но нема полуша, значи да се трудат и никој да не ти дава фидбек некој на. Многу е битен тај тој фидбек од гости. Стално многу зборам. Аби дај врати ми енергија, врати ми со нешто да гледам насмеани жени, мажи без разлика пред мене тука и одма има и комуникација и одма друг е тертипот на вечерта. И об завршило. Знаеш? Добро. Марија, ти како мислам да одговори да, меѓутоа вака одиш под маса на маса, не анимираш, им зборуваш, зборам јас исто на микрофон, ајде стане досадно ми е, ништо се дешава у кафаната. Да помине вечерта, да има журка, да има забава.
Така. Сепак подруга која ќе видиш расположението на луѓето. Станувајќи ги ајде си задоволен, си направил нешто. Добро. И сега последново, што е посрамота, да не дадеш бакшиш на келнер или да не дадеш бакшиш на пејач, односно на пејачка во кафеана? Што е посрамота, Наумче? Две. Двете се срамота? Да. Ама што е посрамота? Па не знам, се зависи, има ипак келнерот можеби некој намчар, па со сила некој те служи, може би му си преполно е, па а сега и сега ги фрла тањирите или не знам што, чашите за и со... За таков келнер нема. Не, но ке, затоа викам, све од ситуацијата, па имало и со, нели, со пеачиве, со пеачките, сака по секоја маса да собере пари, па само две минути ти посветува, ти сакаш да се опуштиш, веќе си се фатил за джеп, запалиле на друга маса. Све имало, затоа викам, и двете се... Двете се. Пошто ако, окей, те служи, келнерот заслужува дефинитивно, па, знаем и дневници како си се... Ама, па, ако те погоди со песна... Добро, значи ти после која минута... После која минута вадиш пари од джеп, пејач од колку минути треба да пее? За да извадиш зависи пари. Во која фаза си. Он не ни доаѓа, ти се може пари. Некој само во ако си во завршна фаза веќе мафта со парите. Ако си на почетна фаза веќе си имаш време на 20 минути, да. Добро. Мијата. Што е посрамота? Не знам дали има нешто срамот. Најсрамото е да го викнеш пејачот да ти да му платиш и да не ти испее тоа што си. Тоа е најстрамот. Имало и така. Или ти кидна за 4 секунди. Да. Тоа е најстрамот. Да. Има и така. А пример да не го платиш, може да си сидиш, нели, си креваш раце, друг некој ќе плати или за конобар. Ако си бендисан, значи ти плаќаш екстра за услугата зашто некој ти изместил за убаво, така? Да. За убаво. Ако ти е рамна линија, ништо не вадиш новчаник, така. Ама ако дојдеш за убаво, го платиш. Значи тоа е силување класично. Тоа значи дојде, да и после е кинуе, ама вие сте тука редовни, таму ме викаат тоа воно. А тоа е како ја ти кажам. И више нема. Бед. Не, ви кажувам и од другава страна, значи како консументи не се само конобари или пејачи тие што треба да се заслужни, него треба и деливеранс да си одлично, да си даде третман. Боби? Исто и ке конобарите и ке музичарите во случај. Ја мислам дека на исто ниво сме, а ние, а конобарот, а ние како музика, али треба, ако го почастам, јас излегувам, ја обожавам да имам добар пристап од конобарот кон мене, добро да бидам услужен и сето тоа. И некојаш е многу пофино на почетокот, уште пред. Повели, мајсторе, напиши едно кафе. Знаеш, напиши едно кафе, ја така мислам. Барем, имаш мотив да те гледа, знаеш, пепелјарата, виски, она без гракичка, ова. А за оноа, па, што викаш, срамота е, ти дошол пејачот ти пее на маса, ти од чиста желба, еве ти, нека има за децата, купи им нешто. Кид, фитиљ, као ти идам на друга маса, чекај, ве, мајсторе, полека, ве, една песна, две, па остани две, три, четири песни. Имам ја искуство со такви, доста и стално се нервирам и многу ме нервира. Ако сум музичар, јас немам против сите колеги, сите ги сакам и ги почитувам, почекам малку, нека отпее. Отпеј му две-три песни. И да не ти, ако нема бакшиш, нема бакшиш. Поседи малку. Напре кејф, дошол човекот, потрошил пари за тоа што дошол тука да... Он знае дека јас пеам таму. Он троши пари у кафаната за тоа што јас пеам. Нема потреба, нема, не треба бакшиш. Ке направиме кефот, нека биде така. Но не сега ти ми ги... Взимам парите, бегам одма на онаа маса. Па на онаа маса. Последно ми се деси пред месец дена, славим една убава семејна веселба. Сретна веселба дома, доаѓа, не е битно кој. И тука сите собрани убавни едно... Не заврши песната. Почастит ме што требаше човекот што изведуваше песната. Ко снима? Толку му завршила смената? Нема, викам конобар, кај отиде? А повеќе отиде таму на друга маса, имало таму некоја... Нема е таква класификација на луѓе, сите сме исто овако. За без разлика ние дали славиме да. Овдека било што. Сите тука славиме едно исто. Кафана да, славиме. Да, кафана сите сме исто. Тоа треба да биде. Така? Затоа доаѓаш, па затоа доаѓаш у кафана. Тоа што викаме се разоружуваш, се покажуваш и нема тука таа или ова. Он пее за сите исто пее. Сите сме исто тука. Сите усивдах паѓаме, а мерекот нема цена. Неговите пари не се помоќни од моите така пари кога го редиме ние пејачот.
така треба да биде. Така. Ама очигледно може неке да. Зависи кој пејач како. За подеднакво исто на тајминг да посветува време и внимание. Абсолютно. Добро. Марија, ти што мислиш? Што е поголема срамата? Треба сите гости да се гледат подеднакво. Пошто сепак јас сум платена таму да пеам. Бакшишот е плюс. Значи тоа оди плюс. Така да треба секој ден гостин да се испочитува. Без разлика дали ќе ти даде пари или не. Добро. Нигде не пишува дека мора некој да почасти некого. Без разлика дали е конобар пејач, не, може да го почастам човекот што ја регистрирам колата, па добро ми ја поминал без разлика ушто. Е, ти мајстор е напишен на кафе. Нигде дека не пишува дека ние сме таму отидени, ние или без разлика кој дека мора некој да не почасти. Ама очекуваат и келнерите и пејачите очекуваат дека ќе им дадете бакшиш, нели? Очекуваат. Да, и сега? Да, нормално, да. Добро. Значи, заклучивме дека поголема срамота е што? И двете се срамота. У ствари, заклучивме дека неголема срамота е да му дадеш на пејачот бакшиш на конобаро, и да не ти... И да не ти спочитува. И да не ти спочитува. Така е. Значи, обратно ја свртевме приказната. Добро. Е, сега, кога веќе сме кај давање бакшиш и кај песни, сигурно има најскупи песни, така ли е? Или нема? На некој песни на кој што најмногу се заработува бакшиш. Аха, у таа смисла. Има ли некој такви? Зависи кој муд си. Значи дали си повреден, дали си или јас во кој муд. Јас пример, сега ти ми доаѓаш во кафана, зависи. Што ќе те погоди? Ја ти доаѓам во кафана? Пример. И ја во кој муд сум? Па не знам, зависи првата песна која ќе ми ја наречеш. Добро, добро. Тогаш ајде да видам дали ќе препознаете. Боби, ти ќе препознаваш? Што, ајде, што? Да пробаме да препознаеш еве ти вака, нас четворицата да не погледнеш. Добро. И да видиме дали ќе препознаеш на која песна ние ќе ти даеме бакшиш. Која е усвари нашата песна. Може? Јас ќе ти ги прочитам песните, а ти вака да покажеш оваа е за таа, оваа е за таа, и ако биде све окей, тогаш ќе следува бакшиш. Не, тогаш одма доктор специјалист. Доктор специјалист. И јасновидец ќе ти додадем, родос долу, па јаснови, пошто гледаш. Видовид. Видовид. Ајде така да видиме, може стварно ќе... Може? Да. Ја ги читам песните, ти имаш некоја секунда да размислиш, значи вака. Ама никој не го гледаме него у очи, за да не ги зениците ако ни се рашират, вака. Вака? Е, так, вака. Ви на кај мене, гледа си, боби ти. Значи, ајде, песните ги читам со наслови. Туѓа си бескрајно, Жал за Деспина, Серенада и Налей, Налей. Ајде. Туѓа... Тоа се четири песни, ние дали се тројца. Ај ти? Еми, јас? Јас сум у кафаната, зошто? Мене ми испра изврка. Та ги рече повтори. Жал за Деспина. Добро, вие читете си. Добро. Ти си чутиме, ние не, после на крај ти одговориме. Жал за Деспина, тој се бескрајно, Налей, Налей и ше... Серенада. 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 Добро. Жал за Деспина, тој се бескрајно и Налей, Налей. Дали погоди? Не знам, што покажу мене, јас се двака... Тебе покажав Серенада. Да. Каме не погреш. Погреши? Туга јас ми скрајда, да. Не ги смени нас песните. Да. Си ги смени, а тебе? Налей, Налей! Хаде. Како ме погоди, жити се да видам? Ама излеја, чеке, како не погоди? Како не погоди? Кај работам ја уч, што сум ја? Космонаут? Кажи како, по што те асоцирав на Налей, Налей? Посрвенава боја. Па си била кај што сум пеел и гледам на што реагираш. Ова, пази, ова не е честно. Па... Многу интересно. Аби се, не можам многу тајни да ви кажам како се. Ја имам тука сесија, имам тука од... А зашто нив не ги погледи? Нема ке ги... Жал за Деспина, затоа што беше... Тој дел Охридска натака и мислев дека таа си ја одбрал. Добро, ова е ефтоп. А како ја смени ти беше... Па добро, ни таму, натаму... Не, нема врска, добро. Не знам од кај си ти заради тоа. И заради тоа ги сменив, не ги сменив, него така ги наредив песни. Од Битола? Значи ќе ме фатеш одма со... Па ќе те фатеше со Литни да кајче деслаше, одма захвати. Ај погодете, погодете ме мене. Чекајте неговата, јас ќе ви прочитам неколку песни, а ви да погодите која е негова. Колку се неколку? Колку има? Неколку, три има. А, добро, ајде. Назад Калино Моме, Заветна и Филизо Моме. Која е песната на Боби? Крсто го тера на ракија многу. На ракија го терамо. Да. Заветна. Заветна. Ти... Филизо Моме. Филизо Моме. Калино Моме. Филизо Моме. Филизо Моме. Таа песна ја чујам така ми е некако... Добро, убо. Добро, добро. Значи, тогаш оставаш колку плати у кафана? Све. Све. Да научиме да пееме ние.
оти многу се взимаат пари. Се учи лесно да се пее или мораш да имаш дарба? Да си прашам. Ја не сум учил да пеам. Не си учил? А како, така? Сам, не знам. Ја првим почнав да пеам потешкото, првим партечите вокали. Од таму терци, сексти, долни терци, све тоа научив. Да, да. За после да почнам да пеам ја сам... Лидбок. Маката ме натара, маката. И сега за тоа све сам си праиш, сам си свириш, сам си пееш, сам си взимаш бакши, све сам си тераш. Да. Пратечи сам си. Пратечи, да, јас пратечи сам си. Све, добро. Значи, не е баш така лесно да се научи Немам да школу, се пее. Нема школа, тоа сакав да кажам. Нема школа, добро. Школу, да. Лесно е да се пее, да се научи да се пее или? Па, не, или го имаш, или го немаш. Нормално за некои техники, да, можеш да учиш техники понатаму, али или имаш или не. Или се раѓаш, а на речниците? Раѓаш, да. Доаѓаат на речниците и викаат ова дете ќе има музика. Ќе пее. И готово ти, то како да кажам, тоа е и благослов и проклетство. Ако не изреагираш, па да, ако не изреагираш, те внатре ти врие. Си несреќен затоа што не го проектираш, например. Рецимо има талент за пење, значи, па не е чудно тоа што никад не е касно постои, како затоа што тоа е фрустрација внатрешно, ти си можел, имаш глас, од Бога ти е дадено и никад ништо не си направил. Зошто ти не пееш сега по клубови и зошто никош не си станала да речеме во кафани да пееш? Не, пееш не, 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 зошто не настапува редовно по кафани, по клубови? Не настапувам редовно по кафани затоа што работам во ноќни смени. А во иста смена си кафаните и да, твојата работа. И сега, јас не сум во ситуација кај што можам на мојот началник што прави распоред месечен, да му кажам, слушай, молим да си која среда да не сум пладне или ноќна, значи јас за да можам да имам... Јас пробав, после Идол 2004-2005 настапував во English Pub. Но тоа беше Mission Impossible. И свати више ми имаа земено на зуб на работа после Идол, пошто правевме претумбации со распоред, сите да ме покриваат, тоа беа пеколни 2-3 месеци. Не од љубомора, него од... ги вадиш од комфорт зона, треба да покриваат смени, за јас да имам секоја недела, четврток, петок и сабота слободни, обезбедени. А ние одиме, например, прва, втора, трета, два дена слободно. Прва, втора, трета и цел корак на цела служба ја да ја сменам за да си направам кеф. И сега, они истрпеа 2-3 месеци, ама после сега, да цел живот за свирки. What is much, much is, знаеш. И вака, на договорено, на прајвет, на нешто, може. А редовно, не дека не сакам. Ја и за пес пари би пела, тој е ужас, не, например. За не, ама ме разбираш, значи ја, како да ти кажам, би си направила кај мене у двор, луѓе да доаѓа да си пеам. Е, па значи, јас ми се пее, не е тоа, не го гледам ме... тоа како... И мене ми се пее, неам глас. Сигурна ли си ти во тоа? 100% сум сигурна. Едно време сакам, немам глас ја за пеење. Па, дај да видам. Нешто да пеам. Да некоја... Не, не се срамам пред народ. Никад не пеам. Не се срамам, во себе се пеам. Добро, и на крајот да ги заокружам сите тие прашања што беа за срамота. Значи, дали е срамота да не излегуваш, односно да не одиш во кафана, затоа што жена ти рекла, е, не може да пиеш во кафана. А, дали е срамота? Срамота. Тоа значи кај те стајала под сукња. Стајала под сукња? Под сукња. Под сукња. Значи, соживот маж и жена, тоа е вечната борба на титаните. Не смееш да влезеш под сукња, затоа што после ќе те смени со друг алфа мажјак, кој што нема да влезе под сукња. Така да, нема тоа жена да ти вика, не идеш и ти кажеш, добро, драга, не идам. Спремна да дојдем, значи да не дојдем. Абе, не видено. Гледаш ли? Слушай, јас со Крто живеам, значи да не сум, не ли ме гледам? Не, така мислам. Значи, затоа што тоа е, се мишаш во мажественост. Аха, кафаната е машкост, се покажува таму. Па кај нас, за жал, како? Ау, нема друго поле да се изразат, море тука. Што е лошо, ако мажето ти иде у кафана? Нема ништо. Сиди со 5-6 другари, седнале, си помина тубо, сега да не биде четврток, петок, сабота, нела. Четврток, петок, стварно, тоа не е окей. Тоа биде еднаш неделно, два пати неделно, еднаш месечно, зашто да не? Ти колку пати настапуваш? Четврток, петок, сабота и недела ли? Па, па и како да не иде? Добро се, он е на работа, не е работа него. Не, не, ама кај него ако идат. Молам, разберете, не е исто да пееш и да седиш. Ама дали исти луѓе ти тоа? Ми вика тебе ти е гајле, ти секој. Епа тоа викам секој мења. Секој бе, секој ден различен гост. Тебе ти е супер секој ден, абе не сум ја во кафана да седам и да уживам, како што кога излезам, уживам си седам, мислам, меѓу се уживаш, си друг ти пее, не е исто дека имаш голема одговорност да направиш од овие луѓе дека пред тебе нешто се случи.
Добро, добро, значи да срамота е да не. Но кај нашу не дават фидбек и што многу тешко македонскиот народ се опушта за грев. Значи да го резимираме прашањето, значи срамота е. Срамот, ја мислам. Да не, тебе наумче ако жена ти рече немаш да идеш вечер у кафана, што ќе речеш? Добро, ние балканскиот народ македонци посебно сме и на џине или ако ти каже зине го правиш другото. Така да јас сум сега во овој. Чекај, има еден одговор на тоа. Ако жена ти ти рече е денеска не може да идеш во кафана, ти кажеш па и онака не ми си идеш. Да, тогаш се тве. Глупост, нели? Да. Вие ме викаат, Бог да чуваш. Јас сум повеќе за веќе не вјаса години дека го викаме и веќе сум на кафе шема повеќе, така. Аха. Не идеш по не кафа. Идеш, не дека не идеш. Mm-hmm. Ама не. Ама кога жена ти ќе те пуши? Не, тоа што беше некогаш. А бери, рекавери периодот е више тежок. Да, не, спорано си се управо. Во седум са бајле си пак на тренинг. Сега... Што не пуштаат мажи, подружувам ја правда. Чекай, еднаш кажи го, тоа битно ми е. Чекай! Што претерува, стварно што претерува. Може да знаат дома што има. Чекай се, ауште. Секој ден пиење, враќање дома, пиење, па не, окей се, фамилија, жена, деца имаш дома, ти да даваш првин таков пример на децата. Тоа, тоа, ја го потржувам. Ве подржувам, е, тука. А иначе сега за еднаш, два пати недолно што си излегува особа, па поготово сега пред нова година, не треба да им бранат. 16 дена секој ден треба да биде тука фана. Јо, пред новогодишно. 16 дена пред новогодишно да се осеќаат. А после нели до водици тераме до. До водици нема. По крстот има да скока пак тогаш. Да се заприпреми. Да се отрезни. Да се отрезни бе. Марија, ти како ќе одговориш на ова прашање? Значи дали е срамота мажот да рече ќе си седам дома, а ти жена ми рече? Па мислам дека не треба да се седи дома и мислам дека не треба да имаат такви ограничувања помеѓу еден брак, не знам. Се уште не сум во брак, не знам. Добро. Добро, ама не би му забранила на мажот. Ти не би му забранила, не? Не. И ако знаеш, пошто нели си сега пејачка, дека на пример ќе отиде на такво место кај што пее таква згодна пејачка, да, како тебе, ќе го пуштиш. Поради тоа што пејачката не е таму поедена за да ми го земе мене мажот. Не? Не, само парите. Само парите, да. Добро. Добро, окей, нека биде така. Окей, имам предизвици за вас сега, ајде да видам како ќе одговорите. Марија, ти доаѓа жена и вика, ќе ти платам колку сакаш, со кој беше маш ми вчера кај тебе на настав? Ќе одговориш, што ќе направиш? Не знам кој е маш. Така ќе одговориш? Да, не познавам јас никој кафанат. Добро. Ама она ти го покажува на слика, тоа ќе вика, е, овој со кој беше вчера? Немам поема. Ке ти дам... Темно е, не гледам ништо. Значи, нисам одавде. Ако ми остави 1000 евра бакшиш, сигурно ке сум го приметила. Не го примети. Не го примети, а? Добро, ми се допаѓа. Окей. Боби, жена ти дава пари да пееш песна, доаѓа мажот и вика, врати ги парите. И не може да пееш. Што преш? И ги враќам парите. И не пееш? Не би ти пеам, зашто? Он... Се десило, мислим, има да сме. Се десило, а? Да, да, да. И што преш? Врати ги парите, деме господот, не требало она да даде, он ке дал. Знаеш, и... А знаеш, тоа е мушка работа да па, не можеш да, што има се она да даде, да, ја ке даде за нејзе. Да не те допира. Да не ме допира. Не ни текнало, ја ловам много перспектива. Ја видам преко Wi-Fi прати ми ги. Ке си земеш терминалче со картица. Нема. Да, да, не, ја немам проблем. Е, добро. Значи ти се случило, ама? Да, да. Да, добро, добро. Чекај да видам сега кај беше за Наумче. Вака, слушај се Наумче. Рачунај дека си се уште во тој репрезентативен муд. Океј, значи вака, те фатиле на снимка ептен пијан и тоа го пуштаат по портали. Значи ептен, ама ептен. Е, сега ти како ќе реагираш? И ја би се извинал дефинитивно, јас да, да. Како ќе се извиниш? Па така, се секој некогаш имало некоја грешка направил во животот и са јас. Извинете што бев пијан. Па извинете зашто идол си на 80 до 90% деца. А, добро. Деца тоа, да. Не правете го тоа подобро. Да. Пошто имав и понуди од големи компании кои произведуваат пиво, вино и све, не прифатив да рекламирам пошто нели на крај тоа е добро. Тоа, така да све 99% се прави за тие деца и многу сум пазел на таа работа да не те гледат или не би се ја никогаш не практикувам да се сликам или селфи да ставам така некој те снимил тоа е некој те снимил да така да да ама мора се спортистот и
и мора да се контролира, да се контролира. Нема губење до тој степен кај спортистите. Не. Имало во Англија во. Ама дури ако не си у карантина, кој слободна вечер шо? Ако не, не. Па ти си човек, си се напиш. Јавна личност. Поставиле алкохол у пивото. И нели, во сала во Борис Трајковски 7000 деца те скандираат ова, не. Так, добро, добро. Мијата, ти јавуваат, слушај ме сега. Исто маж ти е пијан во кафана и една пејачка му седи во скут. Опа. Со која реквизита ти тргнуваш во кафаната? Со сукалото, со документи за развод или взимаш шише вино подгреана за да му се придружиш? Па ништо од тоа, затоа што маж ми си е навикнат пејачка да му седи у скут и тоа е нормална состојба. И се, ако ја не сум во можност, морам авиони да контролирам, некоја друга седнала, фала и тука, па да. Па не може се, глупости не. Нечем да прашам, ама Марија, ако му седне у скут? Ма нека му седи. Слушай, Марија треба да има бенефициран стаж. Така ли? Затоа што ние сите мажите наши ги пуштаме и они на крај завршуваат кај Марија. На вечерта, па ќе пијат, пијат. Па знае, она се грижи за нив, човече. Жената треба со бенефициран стаж да е. Жими све ви кажу. Така, кафаната е сигурна куќа за мажите на крајот да заклучи. Па нормално, затоа што нели они доаѓаат на крај више тафтабити препарирани цели ово. Они се, ако она не е одговорна личност да ги сгрижи, знаеш, ќе биде лошо. Така да не, нити со сукала, нити... Што знам, бе, кое време сме више, не знам, јас сум... Нека си седат по скуто и добро. Нека, што сакат, нека си прат. Тоа е, како ти кажам, секој човек си има... А без на телевизија кажуваш, после ке речат ми кажа на телевизија дека било добро, како ја мојав да го разубедам дека не е тоа добро? Зашто ти со сукало идеш? Кажи си, снеше. Отвори се злато. И му ја пеам по пат на лей, на лей. Ќе налееш уште малку. Абе, гледај, ти која му даваш на авион clear to land. Добро. Кажуваш дека гарантираш дека пистата е ослободена од сите, значи препреки, може безбедно да слета. Значи, која му даваш free pass за кафана, со сите работи подразбира внатре. Значи фул пекидж, не ти се, еј, слушај, можеш да до кај Боби, ама кај Марија, а си било, да. Глупости. Кој ќе си дојде дома, жив, здрав, тоа е битно. Малку пауза ќе направиме да му се јавам на маш ми да му кажам тоа све што кажа да не го применува. Не, избриши го тој дел од емисијата, ако не ти одговара, тоа е тоа, што да прави. Се вративме, добро расчистивме се што требаше. Е сега да прашам, пошто Боби одбра нели која песна и генерално погоди. Ајде сега Марија ти вака да не погледнеш да видам што мислиш кој од нас најголем бакшиш би ти дал и кој од нас најмногу би ти се исплател ако дојде на свирка. Сите и ја тука влегувам. Мислам дека ти не би оставила бакшиш. Ја не оставам бакшиш. Ве молам, ја прекинаме тука емисијата. Тека за сукалото рече. Еден гост мора да ја напушти. Тека рече за сукало дека ќе дојде. Добро. Мислам дека мијата. Мијата ќе остави најмногу бакшиш. Добро. Чекај да видиме. Научи што, не? Или он дека преде у политика, пошто спортистите остава, а политичарите... Па не, мислам дека нешто кафе, шема, ово, она... Не, а? И Боби може да остави, да. Леле, ништо ја и научи, ништо на кафе ќе си идеме. Чути, супер, добро е. Чути така. Добро е? Сериозно не ти личам на човек што остава бакши, што ти скржава ти делува? Не, не ми делуваш. Или што? Не мислев така. Абе, не се опушташ. Ја не се опуштам? Не пиеш алкохол. Не пиеш алкохол. Не може да дојдеш у нирваната што треба за да посегнеш по... Не си капански човек, а? Кажи некоја позната песна, што кажи некоја. Или, па, ја ти кажав на Лејна. Лејна таа можеш слободно. И назад Калино Моме исто така ми омилена песна. Еве. Запеја ти на лей, да видиш дека бакши ти Добро, а мислиш дека би му пречела на маш ми да ти дава бакшиш? Тебе јас, дали... Јас дали би му забранувала на маш ми да ти дава бакшиш? Мислам дека не. Не, а? Не. Море да видиш како му брана. Да видиш. Се зезам, ама добро ово. Да си знам. Не му брани. А? Не му брани. Со доказ ти кажу. Добро, после дома ние си ги расправим. Си знаеш. Да, јавност, ништо не бремиш. Добро, ми е окей, да си знам барем што мислат за мене. Ти, Боби, знаеш дека ја не давам бакшиш. Ти не даваш, ама
сопруга дава. Добро. Тоа од исто купче иде, така да тоа е тоа. А зошто мијата дава најголем бакшиш? Не знам, така ми изгледа. Абе, зрачи душата, како да ти кажам, се гледа, се гледа, отворено, широко тело, душа, све. Зголјаво, ово ни знае девојчето. Плус на аеродром работи. Знае девојчето, све. Плус. Аха, има на аеродром тие што работа, добро. Тие што даваат од аеродром, ептен, убаво дава. Добро, добро, окей, добро, фала ти. Тука имаме едни поговорки кои што се поврзани со кафаната. Не знам за вас што значи кафаната како дефиниција, ама тука можеме да одбереме дефиниција. Вадам ја седна, а вие ќе си толкувате понатаму на сите. Ќе се разбереме за бакшишото. Боже, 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 што дочекав да ми кажуваат. Добро? Кој прв ќе почне? Наумче, ајде! Ајде, Наумче. Ајде, Наумче. Клаустрофобијата е страф од затворена просторија. Например, тргнуваш во кафеана и страф ти е дека е затворен. Така ли е? Топ. Топ, добро. Па да, ако си на нишане за тоа, е паник. Е паник, добро. Боби, шо сме брзале. Пијанството има три добри особини. Не прави богати без пари, јаки без сила и паметни без разум. Така ли? Австрийска поговорка. Стварно е така. Така ли? Ке си се напиеш, све ти рам. Ти дава крила, да? И бро. Така е. Така е. Треба го потврдам? Да, да потврдам. Така е, така е, аха, добро. Аха. Мијата, тебе што ти вика поговорката? Мене вака ми вика, подобро стомак од пиво, отколку грбка од работа. Ма ја не се слагам со. Не? Зошто? Па затоа што и од лежење и од пиење можеш да умреш. Вака бар нешто ќе сработиш, па после има време и да сработиш и да испиеш. Па само да пиеш и да јадеш и да лежиш, па и тоа не бива. Не бива. Значи боле. Така да негде баланс, не знам сега, грбка од работа, не да е денови или се денови, малце бизнис, малце плежер, ама полу сгрбавен у кафана. Да. Да. За да се испре. За да се испре, да се испре. Прекрене. Да, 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 да. Полузгрбен. Така е, така. Така да делимично. Во пивото има многу малку витамини, затоа мора да испиете многу. Така ли е? Не знам, не пијам пиво. Не? А за витамини? Ке ти дадам витамини, имам да. Тука. Некои други витамини. Некои други витамини, а? Имам тука витамини од спонзорите, еве имам. Имам и витамини, имам и магнезиум, еве. Магнезиум за опуштање, таман што ги спомна витамини. Чекай да ми ги дадам подароците. Упала. После да. Кафана. Еве ви ги подароците, значи магнезиум. Таму имате витамини, имате и нешто да се заблажите од нашите драги пријатели Кенди. Нели се потиме кога одиме и на настапи по кафани, па фино е да си имате нешто вакво. Повели, ова е за тебе. Ето така. Фала. Чекай, моето ми остана така. Јас тебе ше да прочитам или кој? Ти го прочита. Го јас прочитам нешто. Добро, еве имам барнер за тебе. Многу секси стојат. Значи пејачка со научари, а делува малку интелектуално па, или носам само за дома некако срам ми е да ги носам на настап. Во ти? Па во принцип и така не гледам. А што светлата кога ќе стај, овие се исто за заштита од екранско светло, ама си заштита и за ова од ајде, светлата на мобилните да видиме, дали заслужува поголем бакшиш вака со наочари или без наочари да видиме. Ајде. Шо викаме, поголем бакшиш? Не гледај мене, ја не дам бакшиш. Натам. Многу секси. Арија многу секси. Вака, ама дома, знаеш што е проблемот? Што ти вика она? Ако ги стави, ако ја види реалноста, вака порно не гледа, не догледува и врви вечерта. Ако ги види вака, Боже, после... Боже, поише бакшиш подсетја на оние германски не филмови, не знам дали ви текно. Од Амазон? Тие германски... Добар си, добар си. Многу секси, многу. Ништо да се ги носиш, имате да, и вие. Да, да, да. Имате и вие. Тука имаме нешто од нашите драги пријатели од земја. Дај ме, прочитане, дај почитај го твоја. Како би формата и ја погоди одма? Прочитам вам прво да ви кажам што сум ви подарила. Ако вие имате таму научари, ако сакате не, да не, ги видиме. Не, извините, пте, не бре. Вашите, ако сакате да ги радимо. Видите, слободно можете да ги видите, за да видиме дали заслужувате поголем бакшиш. Што знам? Абе, браво, кујча домајчинска види со подароци. И постојано си со такви на настап, да. Закавја се падна, а тие ви се за наскијање. Да, за наскијање со... Е, да, супер човек. Фала да, да не гледаат жените, кај гледаш Наумче. Ова за нова година? Да. Ова да, да. Е за скијање или ова е за на писта која има сонце многу, па да не то на кула? Гледаш. За деците колачи. За деците колачи, за тебе, за пиење, све поред сум ви дала. Фала исто многу. Така, еве, среќни празници, ви посакувам минт. Имате и од нашите драги пријатели, значи све. Имам и ваучери за пари, тие се за бакшиш, ама на крај ќе ви ги дадам. Чекайте да го прочитам моево. На светот има повеќе стари пијаници отколку стари лекари. Поправо умираат лекарите, поспоро пијаниците ли?
Па не бе, имаше стари, има стари лекари исто. А јаве се, он е доктор, немој така да му викаш, ке си рече... Дека си живее дугачко. Да си живее, да. Не знам да го протокувам. Не го толкуваме тоа? Но тоа може никој така кажал, тоа не значи дека е вистина. Така? Добро. И ајде на крајот да заклучиме дали на вистина кафаната е институција и да затвараме институциите не работат после полноќ. Ја мислам да. Да? У кафана све се прави. Појдете од бизнис, сделки, директори, спортисти, кај се сретнуваат да се договорат дали за... Сега, ја не може да се мешам у тоа, него ја што сум гледал по мене, по себе. Сред би се останал и све у кафана се прави. Кај ќе правиш? На автобуска, у библиотека? Со чашка виски, со чашка ракија, без разлика што, па поише ти лизга, ти лежи муабетот, па кога ќе се напиеш уште маце, поише, ќе каеш нешто, више си пружил рака, ама више си ја пружил раката, пупу не важи тоа, е тоа е. Добро, мијата, институција се слагам, е. Да. Институција е, не од смисла на бизнис сделки, тоа секако се слагам. Институција е затоа што ти помага да го извадиш оној штит на секојдневието и да се опуштиш, да се релаксираш, што не сите луѓе можат. Без кафана, без алкохол, без се. Значи, мислам дека има лечебна терапија. Нормално да се држи во размери на нормала, да не те понесе мутна вода. Меѓутоа, е многу добро да имаш активни кафани со луѓе кои што ќе се разоружаат и се срехни, одошто полни институции здравствени од болести, што ментални, што физички. Вака, бареме као некаков стрес релиф и тоа е добро. Сите работиме за вас. Гледаш ли, Боби, Марија, сите работиме за вас. Да знаете, делот бакшишот да ни дадат. Да, може ли? Да. Колку ама и они работат за нас. А? Не разоружуваат да ти напред, да ти е добро. Ние замисли, од ноќна смена, контролори, дурни сирма. Чекай, чекай, Марија вика, ние оболуваме за вас да ве лечиме, стварно. Срцки. Глумам и психијатр понекогаш. Да? Никој ми ги кажува да проблемите, ја слушам, да, така. Така е. Е, и тоа ми е интересно. Да речеме, ако некој ви се исповеда и после врти глава следен ден кога ќе ве сретне или баш те си, а? Не. Тоа е брат. Тоа е брат. Не, ама, знаеш, вчера малце бев под вакво, кој знаеш што сум ти зборал, он знаеш што ми зборал. Кој ама, знаеш, тебе викам што ја, што све знам, викам ја, е, не се кира, изгор. А попа психијатар исто ти викам ја, све чутам и не кажувам на никој. Не издаваш, сигурно? Да знам. Да, да. Не издаваш ли ти? Еве сега што сакаш кажи ми, нема да кажам на никој. Добро бе, ништо, сега све што кажувам, ништо никој нема да знае. Наумче е кафана институција ли е? Или ти пошто работиш у друга институција? Па не, ама како што кажа се да не се објаснуваме, да, има се случувале и сусрети, дешавки, бизниси, буквално од сите нели и родендени сме правеле и на деца родендени по кафани така да, институција дефинитивно. Институција, добро. И знаеш што? Кафаната е институција во која што најмногу верува македонскиот народ. Појди од Појќи од владата и од судот и од сите. И така да кажуваме. Кај се еве институцијава да завршам нешто. Така ли? Добро. Така институција е? Исто мислам. Ти си администрација во институцијата или што си? Ке јас водам све. Све преку мене. Од пријавница до горе. Така? Све преку мене иде. Така? Така. Добро. Ке си продолжиш со свирките? Да. Не се откажуваш до колку години? Па, додека можам. Додека те држи? Пошто искрено само таму сум среќна. Да, мислам, најсреќна. Ме исполнува тоа. Добро. Кога сум со микрофонот во раце. А ако се омажиш, имаш ти рече, не може више да пееш? Е, па тогаш... Ко менјаме мажот или ја менјаме професијата? Ке не сум размислувала. Не сум размислувала се уште на таа тема. Ајде, али... размисли. Валјда ке го менјам мажот. Мажот ке го менјаш? Да. Добро, окей. Кафана не се дава за ништо, ни за маш. Не, професијата не се давам за ништо. Професијата, добро. Срекна сум нова поле. Ке му пееш ти по дома секој ден и ќе рече, мафни ми се оди у кафана, молим те. Добро, на крајот еве ваучери, односно бакшиджи да ви подарам. Значи, од нашите драги пријатели Нинтис имам 600 динари ваучер, ги добивате сите, дури и вие кои што не сте пејачи, кои што... Не би требало да ви даваме бакшиш, ама ви давам бакшиш затоа што бевте супер гости. Е, лепат на спортисти бакшижи, вака кога ќе ве видат како да кога победувате? Не, има увек меѓу
ајде да кажеме екипата или репрезентацијата, некој кој знае да пее вистина. Да, и тогаш му лепите. Ама вака демек затоа што сте победиле, па да ви лепат бакшиш, браво каков гол даде. Не лепа такви бакшижи. Баба Ела Симко да ти даде стотче. Баба да ти даде стотче за голов што го даде. Так. Да? Добро. Одначе, драги пријатели, Халк Банка исто така ќе ви направат вакви картички и ќе ви стават ваучер од 1000 денари. Ако имате веќе сметка во Халк Банка, во тој случај значи само ќе ви ги префрлат, а ако немате ќе ви направат. Кога технологијата и финансиите ќе се спојат, тогаш на пазарот излегува новиот бренд Земи Пари. Земи Пари е вистински избор за кредитирање на сите полнолетни граѓани на Македонија, кои сакаат за 5 минути да добијат од 6000 до 160000 денари и стабилен финансиски партнер. Тие веруваат во принципите на иновации и технолошки напредок. Со нивните напредни финансиски алатки и онлайн услуги ќе имате лесен и безбеден пристап до вашите финансии во секое време и каде било. Но од сега услугите на Земи Пари, освен онлайн преку сајтот zemipari.mk, ќе бидат достапни и во 15 премиум филијали ширум нашата држава. Нивните филијали во моментов можете да ги посетите во Скопје, во ГТЦ, Струмица, Тетово, Велес, Куманово, Штип, Радо Неготино. Со нов безкаматен кредит и многу поволни услуги. Брзо, транспарентно и сигурно. Нека Земи Пари стане ваш стабилен финансиски партнер и ви обезбеди сигурност во секој чекор од вашиот финансиски пат. Мислам дека убава вечер беше. Ќе кажете дека имаше бакшиш во емисија. Да, да, супер. Да. И кажавме нешто конкретно. Така ли? Е, па сега на крај ќе ми ја запеете ли мојата, налей, налей, да извадам, ви ги дадам бакшиш од сега? Може ли? Гледате ка не се ускрджава? Се вади со други одма, е, се вади со други. Ја мислам, концептот го смени вака сега за да докаже дека. За да докажам дека не сум брециција, не сум. Налей, налей, и да ги поздравиме гледачите, да им посакаме срекни празници, да уживаат во кафеани. Кафеаната е лек, така рековме, терапија. И дека нека не се оптретуваат дали ќе фрлат бакшиш или не бакшиш. Колку дал Господ, толку. Добро. Таму сме ние за да им пееме и да им правиме да им биде убаво. Без бакшиш, а? Добро. Да. Може ли да слушнам налей, налей? Боби Пуч. Налей, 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 ме анджике, налей, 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 од руйното вино. И тоа моментот и ние сме деца. Чекай, и ние сме деца, ми е тој најбитниот момент. Од руйното вино. Одма за чаша се фати. Чекай, одма се фати за чаша. Ади, ваучерите. На нашата земја, на нашата земја, на Македонија. Пала ви, дечки, прекрасно си поминав. Имајте убави празници. Ве поздравувам.